Благодарам, господине потпретседателе. Господине Антонио Милошовски, се знаеме одавна, од 97 година, од студентските протести. Ја знам вашата реторика, но не очекував дека на овој начин ќе ја почнете денешната дебата и ова што денес го кажувате е типичен пример на уплашен човек, човек криминалец, кој што знае дека еден ден треба да одговара пред законите на оваа држава. Многу ми е жал за партијата ВМРО-ДПМНЕ, која што вие не можете да ја присвоите пред мене, бидејќи можеби и пред вас сум член во таа партија, но жал ми е што ВМРО-ДПМНЕ денес е заложник на двајца, тројца криминалци како вас и се претвори во партија од примерот на Златна зора во Грција или радикалите на Шешелј. Тоа не беше фундаментот или основата на ВМРО-ДПМНЕ од самото основање на партијата. Патот на ВМРО-ДПМНЕ е патот кон евроатлантските структури. Кога зборувате за фирмата Атриум, да ви кажам неколку збора. Таа фирма постои од 74 година, кога што сум роден јас. Работела во Словенија до 90 година, до распадот на Југославија. Земала тендери во многу власти во оваа држава и ќе зема тендери на легален и законит начин. Тоа што го спомнавте кога СДСМ дојде на власт, да, точно е, обвинуваа, меѓутоа фирмата ја тресеа 6 месеци и УJП, и финансова полиција, и сите можни инспекции и не најдоа ништо. И денес ве молам на ова обвинение да го пријавите овој случај, повторно нека дојдат да испрашуваат. А што се однесува до 27 април, ќе ви кажам неколку збора. Крсто Муковски за таа несвесна грешка што ја направи си го одлежа своето. Жалам што такви како тебе, кои што ги упатуваа горе луѓето, да го направат тоа што го направија, а ќе ве потсетам на една изјава што беше дадена од сведок кој што во моментов е во бегство: „Не барајте го Љубен Арнаудов, качете се горе, целта е Заев.“ Жалам што такви како тебе не одговараат. Благодарам.